сме цврсто решени да квалитетот, знаењето, лојалноста и припадноста кон верувањето на една победничка варијанта, а таа варијанта сместена во кандидатите на Сојузот за иднината, е добра за Карпош, е добра за Скопје и ние имаме обврска да ја следиме. Пред малку бевме во Нерези, нашите сограѓани албанци од тој дел кои што живеат, рекоа: „Случајно да не простите на еден човек. Ние прво ќе го поразиме, а потоа мислам дека нема ни тоа да го направиме, да простиме, туку заедно со Андреј ќе започнеме да градиме нови проекти кои што овде во Карпош треба да се направат.“ Тука нема да ги ветуваме сега проектите, јас нема да ги ветувам проектите, да ви посакам да ги чествуваме празниците, традицијата, семејството, бидејќи, како што кажа Андреј некни на телевизија, лојалноста не смее да биде хендикеп, туку лојалноста е навистина квалитет на еден човек и на едно семејство. И затоа да ви посакам да бидете горди, бидејќи Карпош заслужува, а Социјалдемократскиот сојуз има обврска кон Карпош, да биде Карпош победнички. Еден е бројот и за Андреј, и за мене, но еден бројот е и за Карпош, и за Скопје. 42 за нашата поубава иднина, за овие деца тука што се околу нас, за нивната посветла иднина. Навистина ви се заблагодарувам за прекрасната атмосфера што имаме овде, за енергијата што ја добив, да уште пожестоко од попладне до 24 март го направиме она што сите во Скопје го заслужуваат, а да пратиме силна порака кон Македонија. Опозицијата победува. Време е за промена. Благодарам. Сакам прво да ве поздравам, да ви посакам воочи на овој голем празник кој го празнуваме и кој традиционално ние од СДСМ во Карпош го одбележуваме. Да ви посакам прво се најдобро на вас и на вашите семејства. И потоа да посакам да онаа обврска која имаме, обврската Карпош да остане левата опција победничка, да остане СДСМ, да ја завршиме. Јас ви ветувам дека ќе направам се и убеден сум дека до тоа ќе дојде. Денеска со господинот Макрадули многумина ме видоа во ова брендирано комбе во кое се шетавме низ Карпош, бидејќи цело е кога има се, кога си тим, кога си дел од нешто. Ние имаме нешто со што треба да се гордееме. Имаме припадност кон нешто што во Карпош значи прогрес. Во Карпош значи многу, многу добри работи кои Социјалдемократскиот сојуз во изминативе 20 години ги направи. Заради сето тоа, имаме обврска спрема граѓаните да направиме Карпош и понатаму да биде најдобрата, најпросперитетната општина за сите граѓани кои живеат тука во Карпош. Јас сакам да ве поздравам уште еднаш, да ви посакам тука убаво да го одбележиме со оваа програма која имаме празникот, а утре да ве поканам во мое име, во име на Јани Макрадули, во име на нашата партија на СДСМ, на големиот митинг што го правиме на плоштадот Македонија во 21 часот. Да сте здрави и живи, да живее Карпош.